По елиминацијата во Лигата на шампионите и саботниот пораз од Гранада, Барселона значително ги намали шансите за одбрана на титулата во Примера лигата. Се чини дека деновите на Мартино на клубата на Барселона се одбројани, а прва желба на раководството е тренерот на Дортмунд Јурген Клоп. Во неговиот договор постои клаузула дека по првата година тој може да биде раскинат доколку резултатите на тимот бидат незадоволителни. Клубот по завршувањето на сезоната ќе ја искористи таа опција, изјавуваат од каталонскиот клуб. Барселона на својата клуба го посакува Јурген Клоп, кој има долгорочен договор со Борусија, а како втора опција се споменува името на Диего Симеоне, кој го препороди Атлетико Мадрид, но неговата филозофија не се поклопува со филозофијата на клубот. Сепак конечниот збор ќе го има председателот Бартомеу. Инаку Барселона се наоѓа под суспензија на ФИФА и не може да реализира трансфери. Во клубот веруваат дека битката со ФИФА ќе ја добијат пред судот за арбитража во спортот. Доколку успеат во тоа, првото засилување за каталонците би требало да биде Марко Ројс, кој ќе пристигне заедно со Јурген Клоп од Борусија Дортмунд. Майкл Фелпс најави дека се враќа во базените и ќе се подготвува за настап на Олимписките игри во Рио во 2016 година. Еден од најуспешните олимпици на сите времења се пријавил за надпреварувањето во градот Меса во Аризона во 3 дисциплини: 50 и 100 метри слободна, како и 100 метри делфин, за да ја почувствува водата и надпреварувањето. Се надевам дека ќе може да се надпреварува со успех. Веќе сега е доволно квалитетен за врвот, изјави неговиот тренер. Фелпс досега освои 22 медали, од кои 18 златни на претходните 3 летни олимписки игри. Стефано Доминикели поднесе оставка на местото шеф на формулен тимот на Скудерија Ферари по катастрофалниот старт на сезоната кој на Фернандо Алонсо и Кими Раиконен не им донесе подиум. Доминикели е обвинет за лошите резултати. Тој даде неотповиклива оставка, а на негово место доаѓа председателот на Ферари Норт Америка Марко Матијаци. Со оваа објава се потврдува дека промените кои беа најавени започнуваат веднаш. Доминикели беше начело на тимот на Ферари од 2008 година и освои само конструкторски шампионат истата година, а во периодот од 2009 година до ден денес Алонсо имаше прилика на 2 пати да освои титули, но поради недостаток на инфраструктура остана без нив. Од денеска 8-те најдобри тимови во кошаркарската Евролига ќе започнат битката за пласман на завршниот Final Four турнир. Пласман во топ 8 изборија Барселона, Реал Мадрид, Олимпијакос, Панатинаикос, ЦСКА Москва, Галатасарај, Макаби Тел Авив и Армани Милано. Најприлична четвртфинална двојка е онаа во која ќе играат Реал Мадрид и актуелниот шампион Олимпијакос. Реал ќе се обиде да се одмазни за поразот во минатогодишното финале, додека Олимпијакос со видно изменет состав се надева на чудо и пласман на завршниот турнир. Другите двојки се Барселона Галатасарај, ЦСКА Москва Панатинаикос и Армани Милано Макаби Тел Авив. Четвртфиналните претсметки се играат на 3 добиени надпревари, а завршниот турнир ќе се одигра во Милано од 16 до 18 мај. 10 средби се одиграа синоќа во NBA лигата. Атланта загуби во последната секунда на мечот со Шарлот со 95-93. Тренерот Баден Холцер ги одмараше стартерите Милсап, Керол и Корвер, а Тики Перо Антич не игра во последната четвртина. Атланта пропушти висока предност од 15 поени во последната четвртина и на крајот загуби со шутот на Крис Даглас Робертс во последната секунда од надпреварот. Антич за 19 минути игра имаше 3 поени, 3 скока, 2 асистенции и една украдена топка. Најефикасен кај Атланта беше Майк Скот со 20 поени, а најдобар на надпреварот беше Ал Джеферсон од Шарлот со 27 коша. Мемфис е последниот патник во плеофот откако нагости го совлада Феникс со 91-97 во директната пресметка за 8-то место на западот. Предводник на Гризлис беше Зек Рендолф со 32 поена и 9 скока. Майк Милер запиша 21, а Марк Гасол 18 коша. Порази синоќа забележа и тимовите на Оклахома, Мајами и Сан Антонио кои загубија од Нью Орлеанс, Вашингтон и Хјустон. За вечера предвидени се само 2 средби. Дербито се игра во Њујорк, каде во градската пресметка се среќаваат Бруклин и Њујорк.